192. Ало, добар дан. Ти си 192. Ова е грешка, извини. Ви ли сте полиција? Да, господине, повелете. Е, па слушај ова кој е, дете. Гледам те млад си по зборење. Абре, ја тој, уедон како рит ли е, што ли е, риче, поголем рите. Како мако да се изгуби, еј. Залутамо тој, ете, со комшу, со говедо, идемо и никако пут да га најду. Чекајте, господине, куде се наоѓате ви тачно, знаете ли? Ама, дете, ја да знам куде се тачно наоѓам, ја ќе си иду по пут, не знам, изгубени смо, еве, ти пробај од тамо да ме оправиш. Чекајте малце. Еве, најдеве на GPS. Значи, господине, слушајте ме ова кој. По тој путче што сте ви сега, продолжите да идете право. Чим дојдете на крај на тој путче, ќе видите две едни ритчиња. Куде тие ритчиња, завртите десно и ту има еден стар селски пут, само право надоле треба. Ама, кажа ти, како тој по тој путче надоле, не мож да иду надоле, со комшу сам, со говедо, значи не бива, не може такој. Ако може некако другше да ме оправиш. Е, па сега, господине, ја тој сваќам, ама утепајте го стоку. Најважно од све е ви да се спасите. Значи да утепам стоку, викаш? Утепајте го стоку, да. Е, па добро, чим викаш ти да утепам стоку, ќе утепам стоку, ја после пак ќе ти се јава, ако ли? У реду, господине, пријатно. Ајде, пријатно. 192. По тој путче нагоре, после па надоле. Полиција, повелете. Ало, па сам ја од прегаска што се јавја. Што се изгубимо со овој. Се како кажа, што да праву? Чекајте, ви го утепасте соку, нели? Утепа стоку, да. Е, сега по тој путче право, само продолжите надоле, ама појдите одма, затоа што више се стамнуе и нема да стигнете. Ама не можу одма да појду, како тој одма, па треба комшу да га закопам. И за неа 40 години сме комшије. Во животот променив многу работи. Ги менував и девојките, се додека не ја пронајдов вистинската. Само едно нешто не сменив и беше секогаш до мене. Сано, мојот најдобар пријател, кој дури и мислењето ми го освежува. 30 години Кватро. Квалитет кој не се менува. Смирува, релаксира и помага за мирен сон. Повеќе магнезиум, значи помалку стрес, замор и депресија. Визијана МГ 290. Премиум грижа за вашето тело. Види ова кој стави. Седу ја дома такој и мислу. Еј, ба се, Стојко, бре, седи ти, само седи, ама немој да мислиш. Молу те. Што ме гледаш, магаре мисли, људи размишљав. Абе, гледај njega, он што збори. Сакам да кажу, џабе работи, џабе не седи. Тој су стари људи кажале такој. Ха, стари, викаш. Па има ли и постари од тебе, бре, баца Стојко? Абе, гледај, за работу ти збору, бе, да појде напредица. Да, бе, да, за работу. Ти како си био ту Германија, па све за работу збориш. Работа па работа. Тој ти збору, дека работа треба да има, да појде напредица. Па на нас ни појде напредица, е штате кад умре. Како, такој? Па Луко, како? Тате док беше жив имаше таму тие курие, шума, шума, колку сакаш, отиде насече, 10 кубика дрва донесе дома. Надвор ладно, минус 10. А ми унутра само бутамо дрва, он шпорет боботи, боботи и вруќо ми сви назад. А после? Е, после тате умре. И ми тие курие продадемо, па почнемо да купуемо дрва, ама место 10 кубика, сак два кубика зимасме. И? Бе, и ништо, викам ти, со два кубика што ќе правиш, надвор па минус 10, а ми унутра по малце дрвца стављамо и унутра ладно и ми сви напред, на куде шпорет. Напредица, викам ти. Е, па тој ти збору, јас сам све тој убаво размислија. Јас сам направија план и анализу, имам ја план како да работим. Све си размислија. Жив ти све, ај кажи ми га план. Слушај овакој, за почеток, ми ќе оформимо певачко друштво, овде куде тебе у гражу, разбираш? Па туј ќе си плаќамо они чланарину, редовно, разбираш? Туј ќе се збирамо, ќе се дружимо, ќе едемо, ќе пиемо. Ќе едемо, ќе пиемо. Да. А кад ќе поемо? Па, они ќе појав кад ќе си се враќам на куде дома. Ми ќе си поемо дома. Разбира, за све сам ја тој размислија. Еве, у едно ќоше у гаражу ќе отворимо продавницу. Нема штета, ќе капе по нешто, разбираш? Нема штета. Па нема. И што ќе продавам? Како што ќе продавам? За почеток ќе продавамо петарде, бе. Они ќе се враќам назад ноќе, бе. Ќе ги има кучишта тие по њиве што идев, ќе ги испоизедам. Ако фрниш му петарду, разбегав се кучиња. Нема штета. Нема штета. Па нема. А друго што ќе продавам? Ќе продавамо, абе, јас сам све смислија, Ставре, све сам смислија. Знаеш ги оние светињке што ги турав, оние, кажи га де, рудари кад ќе се спуштив доле. Знам. Ќе продавамо такви светињке, кад ќе се враќав, ќе си светив со ним пред пут да не се утепа негде, у некој дол. Па ќе продавамо гумени чижме, до овде, кал бе ноќе бе, кал ноќе, да не гази по кал, ако е друго е гумена чижма, нема штета. Ти си, значи, све смисли. Па да. Имам ја још какви планови имам, што ми све текнуе. Текнуе ти, викаш. На мене знаеш ли што ми текна, бре, баца Стојко? Све убаво тоа, ама што не ти текне да отвориш ти тој певачко друштво кое тебе во гаражу, а? А, не, бе, Ставре. Па ја имам младу жену, бе. Па што ќе каже село кад ќе почнев да се збирав куде мене, бе? Е, таквој. Па види овакој, баца Стојко. Што и да каже село, она ес млада, ама напана. Па нема штета ти такој го зема. Ајде! Добар дан. Добар дан. Добар дан. И што е таа нервоза? Што е тоа толку тропање? Што е работа? Нема нервоза, добар дан. Па такој, добар дан, без нервозу, смирено. Што ти треба на тебе? Само потврда ми треба, докторе. Потврда ти треба на тебе? Што ви е на вас, бе, денеска, луѓе? Само потврда некој треште. Што ми даде некој на мене потврду? А? Еве ти на мене, што не ми даеш потврду? Не може, докторе. Немам печат. Ти си доктор. Е, па јас сам доктор, ја имам печат. Ја давам потврде. Извини, малку, ја обично не сам такав нервозен со пациенти, само со деца, они ме нервира многу. И по некој пациент како тебе. За што ти треба тај потврда? Па, за тоа, докторе, дека не може да работи, дека не сам работоспособен, потврда. Аха, не си работоспособен. А што ти фали на тебе? Ништо, докторе, само потврда. Потврда ти фали само. И после ја не се нервира, а? Мора марш! Прежмива. Затвори очи, жмури или зажмури како полицајец спремен да затвори очи за илјадарче. Прежмива како Сојка на меќаву на час по историју. жмури како коњ у празно јасле, дога кара татко му за единицу по историју, дреме како ќуран на мотку, кад ќе го покаже ученичку книжку на полугодие сас единицу по историју на татето. Споредба е збор. Именка, нормално женски род. И е противставување на едно сас друго да се види в разлике и заеднички црте. У затвори очи, жмури, зажмури, дреме и прежмива нема разлика. Има само заедничка црта, историја и единица по историја. Дреме како ќуран на мотку на радно место после испиену голему количину на алкохол. А кад треба да научи по историју кад почнаја Други светски рат, стварно прежмива. Ете бре да се чудиш, е. Ја још кад се ожени, одма се бре запрепасти. Одма. Добро, оно, ја знаеше дека више сам прав муж, ама до толку, е, до толку и сам не очекуваше од себе. Замислите, бе, после прву брачну ноќ, буди се жена сабајле и ми вика: „Досе, не сам верувала дека си толку добар у кревет.“ Ма што добар, бре? Фантастичен си. Еј, замисли, Досе, ми прв пут спиемо заедно, а ја веќ други месец сам трудна. Абе, укочи ме с тој муабет, мајко му. Стави ме у мисло да ви кажа право. Па си мисло такој, абе, ба и ја ќе имам дете и ќе биду како татета, па ќе можу да командам некога. Пошто одма виде дека њума нема да може. Па оно, затоа и викав дека мужи треба жена да ги носи во руке. Зашто они на главу сами ќе ви се качи и такој, и такој. Е, ја такву среќу имам. Мене цел живот ме прати среќа. Само, ете, никако да ме стигне. А ја па, жено, бре, не може да го стигну никако. „Ке иду“, вика. „Ке иду да ти купу нешто за овој што си бија фантастичен и да те почасту.“ Отиде, враќа се, кад гледам купила три прслучиња. Викам: „Зашто си донела овој?“ „Е, па добро, Досе, ако ти ги неќеш, ја ќе си ги носу.“ И фуц, отиде одма куде мајкову да се пофали. Па, од тој се фали. Добро, мене па ме жали. И тој, она кад се разболе оној пут. Злато, бе. Сак мора да го пофалу и ја. Она болна, а па мене ме жали. Вика: „Боже, Боже, земи га мужа ми да не ги гледа овие мои муки.“ Дека болна. И ја, бре, одма све забрав. Разнежну се. И муке, и нервозе, и кавге сас њума, све забрав, све. Зашто тоа е, ете, љубов. Тоа е. Сви други су викале по мене, ама само кад пројду за да ми се јави. А само жена се дере по мене зашто ме сака. Дере се, дере, тако, она, па ако не слушам, па на крај ме и одере. Од ќутек. Да. Ама се тоа зашто ме она мене сака. Е, па, љубов е болна. Може да боли. Па она, бре, да не ме сака. Хе, нема ни да го е брига, ич. Еве, Шишо мајсторе, донесе га авто како ми кажа. Добро. И што викаш, бидна белја, а? Абе, Шишо мајсторе, оно белја бине најмалце кад се надаш. Возу авто, ја, иду, и оденпут наместо кочницу стисну на гас и еднога сас точак удри. Сас точак? Мора да виду напред што е виднал. Нема што да гледаш напред, еве, ја туј сам, све стави, оди. А, гле, одма ти кажам. Отвори гепек, отвори. Отвори тој гепек. Овој браник. Овој ќе се залепи, ќе прешприцамо, ќе се намести, малку ќе кошта, ама има да биде како ново. Разбираш, како ново има да га направиме. Е, сак. Чекај да видам. Значи, овој амортизер, овој не га био. Е, па ново, ново сега, што да правиме, мора да земеме. Ново ќе мора. Овој фар што ти е? Фар, гледам. А, позади се скршено. И овој ќе мора ново. Мајсторе, само те замолам. Мора да изгледа ново. Прв пат га зимам авто од татка ми, мора да изгледа ново. Абе, гледај, значи тој што ќе направиме ќе биде како ново, не да изгледа. Ново е. Е, само едно. Овој гуму од точак, да идеш у болницу да му го вратиш на тога што си го удрија со авто. Не е овај твоја гума. Доста бе мафта со тој, мајко му, па очи ќе ми истераш. Па и такој не виду добро. Тој, баце Стојко, е пушка за муе. И ја ги тепам со њума. Пушка, ама ги тепаш, види колку се се збрале. Ја, збирав се, збирав они, баце Стојко. Некад се збирав на благо, а некад па идев и на лајно. Зашто удри у мене кад кажа лајно? Та кој ти се падна, баце Стојко, не е било намерно. Ма ти можеш да ги тепаш нем цел ден, ама тој не ти помага, бе. Треба ти да си купиш отров за муве. Отров за муве? Какав ти е, бре, тој отров и како се употребуе? Тој се продава у земјоделско аптеко, бе, Ставре. И у njega се има упутство, бе. Значи, фатиш го муву. И со стуј капајку, накапеш во едну капку на муву у уста и пуштиш. И она после некој време умре. Ете, ти, бре, само да ми продадеш нешто, баце Стојко. Па ја ако го фату муву, ќе го утепам и она свакако ќе умре без капајку. Па добро, може и такој. А ја како гледам ти и глусци имаш овдека, ја ти га амбартам погоре. Не ми збори за глусци, жив ти све, има ги многу. Фрлям ја често те отров. Оние факови ставлям да се фаќав, ама џабе, има ги прси плева. Види, Ставре, јас сам ти мозок. Седи бе дома такој, без работа, измислуј работа. Абе, измислија сам едну справу за тепање глусци. Продавам го справу. Само нешто да ми продадат. Каква ти е па тај справа? Многу си ти измислија, вруќу вода. Носа го, бе, со мене. Гледај. Тој е лис за бичкију. Ставиш га лис за бичкију на позиција. Од едну страна го ставиш кашкавалче. Од другу страна го ставиш сланинку. Глусац дојде, а радознал. И до лис на бичкију дојде, кој и вика: „Охо, кашкавалче, охо, сланинка, охо, кашкавалче, охо, сланинка.“ Два пута кој и тумбарац. На место е утепан. На место? Ти си, бре, ненормален, баце Стојко. Па знаеш ли, бре, колку скупна и сланина и кашкавал? Па ја, бре, не можу да израну глусци со сланина и кашкавал, у банкрот ќе ме натераш. Чекај да ти кажу, Ставре. Смислија сам ја и ефтино варијанту за тие како тебе. Ефтино? Па да. Како ти изгледа ефтина варијанта? Па ефтина варијанта е само лис за бичкију. Без кашкавалче и без сланинку. Бре, и како ќе се утепа глусац без сланина и без кашкавалче? Многу лако, Ставре. Поставиш га тај лис за бичкију на исту позиција. На едну страну не стављаш кашкавалче, на другу страну не стављаш сланинку. Дојде глусац, радознал. Оп до лис на бичкију и вика: „Нема кашкавалче, нема сланинка. Нема кашкавалче, нема сланинка.“ Два пута врат. На место е утепан. Па на место. На место. Да знаеш, бре, дека си мозок, баце Стојко, еј. Да знаеш. Ама и да знаеш дека ако не престанеш да ми продаваш тие твои справе за бубрези, ја ќе те утепам тебе. На место. Добро бе, не мора да се љутиш, не мора ни да купиш, што? Е, па онлајн, а? Слабо, колега, слабо. Ајде да пробаме со последно прашање, бидејќи досега не ви одеа најдобро. Очигледно дека не сте се спремиле доволно. Ама, професоре, и јас се спремав. Сте се спремале, ама не сте се доспремиле. Тоа се два различни поими, колега, и ве молам да внимавате на терминологијата. Да пробаме, значи, последно прашање за шестка и тоа од семејно право. Може? Може, да. Вака, значи, дали, доколку пристигне писмо за жената на домашна адреса, а таа во ист момент не е дома, дали мажот може тоа исто писмо да го отвори? Да или не? Да, професоре, може да го отвори, ама нема храброст да го отвори. Смирува, релаксира и помага за мирен сон. Повеќе магнезиум, значи помалку стрес, замор и депресија. Визијана МГ 290. Премиум грижа за вашето тело. Газда! Колку е газда, толку ти домаќин. Кажи, мајсторе, кажи! Дојди малку. Слушај ока, ќе купиш едно 10 штекера. Откуде? Било откуде, не е важно. И ќе земеш едно 50 метра кабел. Било откуде? Како бе од било куде? Не од било куде, после струја ли да те утепа? Од Кабелко ќе земеш. Од... Ај, ај, мајсторе. А, мајсторе. Е? Од Кабелко. Е, од Кабелко, Кабелко, ама дебелко. Глеј. Фабрика за инсталациони кабли со врвен квалитет. Кабелко Мак, Куманово. Е, мајсторе, бе, свети унутра, еј! Абе, брат, не смо се виделе толку време. Знаеш колку време е прошло, е? Ајде бе, кажи нешто ново, пофали се, мајко. Што да кажам, супер е, да ти кажам право, добро ми иде, добро. Работа фино најде, убаво е платена. Да. И девојка фати. Браво. Имам си. Браво, браво. Бе, сак планирам еден кредит да земам такој малце, да се средам. Кредит за стан ли ти? Е, не бе, за авто да га напунам с бензин до горе. Зашто се зима кредит? За стан, нормално. Сакам такој да си га средам убаво стан, па, дај здравје Боже, такој се барем ја надам полаки да си дојде на куде мене, такој да живи. Е, колку ме мерак за тебе, знаеш, ти немаш појма. Еве, ти даваш пиење. Ја од мерак, ја ќе часту сак нешто месе. Дај две кременада и две плескавици, дечко. Чек, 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 да ти кажам. Не, рано е још, не ми е мене још за славје. Не ми е толку. Е, зашто не ти е за славје? Па не ми е, ма се види, глеј, мене углавном ми е све добро с њу, углавном. Али има некои работи, малку една работа такој, не ми се баш уклапа, не се слажемо за тоа. Е, што не се слажете? Што е работа? Па, пак ќе ти кажам, ми у повише работа се слажемо, све е добро, ама еве, на пример, оној вечер ја искочи сам и кад да видам и она, не сама, него еден имаше друг до њуме и тој друг го цуна. Абе, брат, абе, тој не е за тебе, бе, одма ти тој да оставиш, бе. Абе, ајде, оди, бегај, мани там. Види, не е баш такој. Не е тоа едноставно и лесно. И не е тој најголем проблем. Е, што е так проблем? Па не ме мене толку нервира тој што се деси. Повише се нервирам што ја на тој не можу да реагирам. Како бе не можеш да му реагираш? Па ја би го задавија! Па и ја би го задавија, ама не можу. Мужу е све до њума. Ама денеска мене ти ми изгледаш некако уилно и нервозно, а? И тебе те некој изнервира. Само се надам дека не е од жена. Од жена? Жена. Жена су за некои луѓе злато, бе. Само што исти тие луѓе не носив сукњу, а повише оговарав. Па ја док не запознав некои луѓе овдека на работа сам мислија дека само муве једе влајна, бе. Ау, проблем, голем проблем. Тебе некој саглам те изнервира. Оф, оф, оф. Ја кад имам проблем, знаеш како го решавам? Зему, па поју. И так сватов дека глас ми е још полош од проблем. Сак ми текна, потсети ме. Што? Жена моја еден пат снема глас. И отидов ја на доктора, викам: „Докторе, абе проблем.“ Он вика: „Што е проблем?“ „Како бе, што е проблем?“ „Абе, жена снема глас. Не може да збори уопште. Што да работим?“ Он вика: „Радуј се. Глас немала.“ И вика: „Тоа е многу“, вика, „да се радуеш.“ Абе, насмеа ме. Него не ми кажа кој те изнервира. Ете го. Па ме потсети. Абе, таман се насмеа за жену, ти ќе пукнеш док не ме изнервираш и не ме потсетиш на проблем. Па ти стварно имаш проблем ако кад се сетиш на жену почнеш да се смееш. Е, не ме се коколиши, кажи ми кој те изнервира. Сак ме ти изнервира, иначе сви други ме нервира. А ти сак посебно ме изнервира. Абе, ќе зему еден ден, ќе оставу работа, да знаеш. И кршите главу таму. Ти ќе оставиш работа? Да. Ајде бе, не се туја глупира. Ојде таму. Ќе остави работа, уште малце имаш до пензија, он ќе остављај работа. Не биди глуп, ти си паметен човек. Ако треба ќе попуштиш. Е, па да ти кажу, па дојде време више не треба да попушташ, него треба да напуштиш. Ја ќе оставу работа и ќе си, да знаеш. Ама ај, па сак ја немој да се изнервирам, доста виш. Немој ја да отвору устата па да почну да збор. Ја сам ти шеф, не забрави, све знам. Ајде, колку пат дојду, не можу да те најду на радно место со сати. Е, па нема ни да може да ме најдеш. Денеска добар радник тешко се наваѓа. А ја си отиде. Чекај бе, застани, врати се. Абе, викав, стари људи, џабе седи, џабе не работи. Не бе, џабе работи, џабе не седи. Добар дан. И што е сак? И што е сак работа? Магаре мисли, бре, човек размишља. Нели беше така? Да, магаре мисли. Човек размишља. А мене па... Овој не беше за фалење шампун све. Благо? А, лошо го... Куде бе тој дојде? Ја још кад се ожени, одма се ти. Ама, професоре, ја се спрема. Сте се спремале, ама не сте се доспремиле, бидејќи телефонот ви звони, колега. Очигледно. Па куде сак ме најдесте? Да, вика, злато бе, мора да го... А! Не вика, не вика, ја викам. Може? Ја ќе се викну може. Многу ме мерак да се викну сам може. Може!